Илјадници верници денес во Штипско Ново Село го слават Рождеството на Пресвета Богородица, кај народот познато уште и како Мала Богородица. Јоаким и Ана се молеле Господ да ги израдува и нив со рожба како што ги израдувал на стари години Аврам и Сара. И ете, со Божја промисла им дал Господ рожба, но не секаква рожба, им ја дал Богомајката. Пресветата Мајка Божја по Исус е најпочитуваната личност во православната традиција, зашто се верува дека патот до Божјата милост води преку молитвите на Богородица. Па помолиме се, прекрстиме се, имаме деца, внуци, да ѝ даде Господ здравје, Богородица мајка, како ние што сме мајки, да ѝ дава на сите и на нашите. Желби здравје за фамилијата и за сите луѓе. Мала Богородица во црквата во Ново Село се празнува и како патрон празник, па за неа жителите особено се подготвуваат. За оние што немаат блиски во Ново Село, празнична вечера подготвува црквата. Овај година ни е поинтересно, поубаво. Компири со манџа ќе ни биде, со месо јагнешко. Тоа ни е највесел овај пат. И секоја година си имаме гости, и овај година доста фанаа да ни доаѓаат на гости, на поштување. Многу ни се добри домаќините што ни се, поповето, децата, сите. Некогаш овој ден во Ново Село бил познат и по тоа што девојките како беганки оделе со своите сакани. Да, одиле невестите бежанки на овај ден. Биле, одиле. Највише на овај ден се бежанките. Друго повеќе не знам. Па, поодамна е. Јас со 60 години, како памнам, на овај ден највише се бежанките. Со прославата на Мала Богородица се заокружува циклусот на таканаречени летни празници, со што се наговестува доаѓањето на есента. Во Штип најмасовно се слави во Ново Село, а во останатите општини прослави се подготвуваат во Пробиштипско Лесново и во Облешево.